Добро вечер. Рокот за договарање на избирачкиот пакет закони е пробиен. Гласањето на диаспората, гласањето во Државната изборна комисија, како и бројот на изборни единици, се уште се отворени прашања за кои ќе дискутираат преговарачите од политичките партии и се надеваат дека рокот следен кој што е зададен ќе биде испочитуван. Но дали изборниот законник, пакетот изборни закони можат навистина да обезбедат регуларност, фер и демократски избори? Вечерва за ова, во 10 минути разговарам со Џабир Дерала од Цивил. Џабир, добро вечер и добедете во телевизија 21. Добро вечер, добро ве најдов и честито за почетокот. Ви благодарам. Од денеска па натаму, слично како и Министерството за здравство, Цивил воведува мој термин. Нема да пропишувате лекови, туку ќе давате совети и сугестии на граѓаните за нивните избирачки права. Што вклучува тоа? Кои се вашите предлози, кои се вашите согледувања? Цивилот секогаш бил отворен за граѓанките и граѓаните на Република Македонија и тоа е секогаш место каде што луѓето можат да дојдат да се информираат или да информираат, да побараат некоја информација за своите права, а секако и да споделат своји искуства од тоа што им се случува во секојдневието. Ние живееме во динамично политичко поднебје во кое навистина забележуваме сериозна ерозија на сите вредности и на човековите права и слободи, како и на владењето на правото. Заради тоа решивме да дадеме неколку рецепти за залечување на македонското општество, а најмногу на македонската држава. И во таа смисла го воведовме тој мој термин кој во иронична смисла телефонски? Во иронична смисла на зборот говори за тоа дека ние навистина сме дојдени во ситуација да имаме мој термин за секој граѓанин или граѓанка. Тоа се 2 часа, 2 пати во месецот, меѓутоа и секое друго време во канцеларијата. Ние сме отворени кон сугестии, кон комуникација со граѓаните. Во мој термин, ние веќе денеска имавме низ за прашања кои... Какви беа најчистите прашања, се... например, да речеме првите прашања? Има прашања кои се однесуваат на политичкиот процес воопшто, меѓутоа, особено во доменот на изборната тематика. И тоа е ситуација во која граѓанките и граѓаните се навистина вознемирени и уплашени за тоа што ќе се случува со оваа земја до крајот на овој политички процес кој треба да се круниси со слободни избори, се надеваме. Тие не знаат дали ќе имаме доволно заштита во доменот на избирачкиот список, дали ќе имаме доволно заштита од фантомски гласачи, од демографски интервенции, од закани, од уцени, од коруптивното делување на структурите на моќ во земјата врз гласачите, односно врз сите граѓанки и граѓани. И тоа е ситуација во која тие се обидуваат да го најдат своето место во целата бркотница. И впрочем, ние имаме одговор на тоа. Можеме ли да сметаме дека до 24 април, доколку се донесе овој фамозен пакет изборни закони, дека тој ќе обезбеди или ќе биде гарант за слободни, фери, демократски избори? Со оглед на тоа што веќе во 2014 година имавме измени во изборната регулатива, меѓутоа изборите излегоа какви што излегоа, односно оваа политичка криза е резултат токму на тоа. Оваа политичка криза е резултат и на многу други постапки и процеси кои беа во Република Македонија. Меѓу другото, оваа политичка криза е последица и од лошите, нерегуларните локални избори во 2013 година. Ова е исто така последица од ерозијата на демократските вредности и на демократијата воопшто, особено ако се сетиме на црниот понеделник во 2012. И пред тоа, со затворањето на А1 телевизија, со затворање на вестници, со затворање новинари и со голем број политички затвореници со кои Македонија може да се пофали, под наводници се разбира. И ова е ситуација во која ние можеме да се надеваме дека ќе имаме добри и подобри закони од тие што веќе ги имаме. Меѓутоа, нашиот проблем е токму отсуството на политичка волја и на доблест да се спроведуваат тие закони доследно во интерес на сите граѓанки и граѓани на Република Македонија. Ние зборуваме за селективна правда, зборуваме за дискриминација на институционално ниво, зборуваме за структурно насилство кое ни се случува со години наназад. Во таа смисла, не верувам дека во Македонија постојат политички капацитети кои ќе бидат подготвени да спроведат слободни избори. Затоа тоа зависи од нас, граѓанките и граѓаните на Република Македонија, да се обидеме, да бидеме превентивната сила која ќе
побара и ќе застане цврсто на позициите на гласачкото право, да го одбрани гласачкото право и да побара и да стои цврсто на барањето за слободни избори. Се друго, мислам дека не е доволно релевантно, бидејќи не постои политичка клима, ниту политичка волја кај главните политички носители на моќта. Околу избирачкиот список, една од вашите забелешки беше менување на законот за живеалиште и престојувалиште, на начин на кој што можат да се редуцираат оние нерегуларности и неправилности во ситуација во која што во државата нема со години спроведено попис. Делумно некои измени во тој закон веќе се направени, меѓутоа може ли тоа да гарантира дека сепак транспарентноста на целиот процес ќе биде цело време на некое ниво кое што ќе задоволува демократски стандарди во оваа земја? Не гарантира. Ние од самиот почеток на овој политички процес излеговме со низа и барања и препораки, се разбира со решенија кои беа дури и во детали представени пред релевантни чинители. Сепак премногу време се изгуби во целиот овој процес, премногу време изгуби Македонија со тоа што се наоѓа во континуирана, многу жестока и исто толку валкана кампања, политичка кампања која цело време го дефокусира вниманието и исто така го блокира, го обструира целиот процес. Заради тоа ние немаме време. Во овој момент можам да ви потврдам дека ние немаме време за едно чудо мерки и процеси кои требаше да започнат пред неколку месеци веќе. Значи немаме време за детална за вистинско коренито менување на избирачкиот список. Едноставно немаме време за тоа, затоа ќе се прибегне кон алтернативни решенија, кои ако не се започне со нив веднаш, тогаш и за нив нема да има време и ќе имаме избирачки список исто толку катастрофален колку што имавме и минатата и предминатата година. Значи ако се оди на теренска проверка, таа треба да биде што е можно поблиска до 100% теренска проверка на избирачкиот список, кој ќе се темели на вкрстување и споредување на претходни датабази во кои се изработени од институции во кои не веруваме. Меѓутоа, заради тоа е потребна таа теренска проверка. Но за таквото нешто потребни се изборни закони. Изборниот процес, изборната регулатива и медиумите. Во извештаите на ОПСЕ и ОДХР имаше евидентирано дека комерцијалните телевизии, како и во еден дел македонската радио телевизија, се пристрасни кон одредени политички партии. Кои се вашите сугести во тој поглед? Нашите сугестии во тој поглед се добро познати и почнавме да ги даваме уште пред неколку години, а ги интензивиравме особено по изминатите избори, минатата година, а тоа е да се деполитизира Агенцијата за медиуми. Едноставно Советот за радиодифузија, сега Агенција за медиуми, е партиско легло. Тоа мора да се промени. Не е доволно само да се добие јавниот сервис, бидејќи тој и онака недоволно е етаблиран во јавноста. Преку Агенцијата за медиуми ќе може колку толку да се влијае на корекција на партиските гласила кои се во ликот и делото на повеќето национални телевизии, односно приватни телевизии со национална концесија. Да не зборуваме за локалните медиуми. Да не зборуваме исто така и за сите други делови од медиумскиот простор во Македонија. Едноставно, ние имаме, како што се киднапирани институциите во државата и на локално и на централно ниво, така имаме и ситуација во која медиумите се во подречиси потполна контрола на партиите на власт. И тоа не може да се промени само со едноставен чекор на реформи во македонската радиотелевизија, која е во очајна состојба и вака и онака веќе со години. Тоа мора да биде Агенцијата за медиуми, која мора да се департизира и час поскоро да стане професионално тело, кое ќе го регулира медиумскиот простор, што е можно по-непристрасно да ја заврши својата обществено важна улога. Пред неколку месеци имавте едно истражување преку фокус групи и прашалници поврзано со тоа колку граѓаните имаат доверба во целокупниот систем, кој што нели треба да обезбеди фер демократски и слободни избори, податоците беа застрашувачки. Очекувате ли дека преку оваа кампања на некој начин таа бројка би се ревидирала, меѓутоа во некаква позитивна насока?
Ние имаме уште едно ново истражување кое се уште не го објавивме, ќе го објавиме во текот на овие денови, но еве за ТВ21 можам да кажам дека бројките се исто толку застрашувачки како што беа од пред неколку месеци. Едноставно, над 90% од граѓанките и граѓаните не веруваат дека ние имаме, сме имале досега фер избори. Исто така, над 90% од луѓето во Република Македонија сметаат дека постојат различни видови притисоци на партиска основа. Значи, партиите притискаат гласачите на најразлични начини. Пред се со уцени и закани, но најмногу со коруптивното дејство кое го имаат преку медиумите и преку институциите, дали тоа се работи за работно место или за субвенции или за некакви социјални бенефиции, не е важно. Важно, луѓето се таргетирани токму од структурите на власт кои ги користат институциите за да можат да привлечат што е можно повеќе гласачи. Исто така, дојдовме до нови сознанија за тоа дека политичкиот процес не ги задоволува очекуваните барања на граѓанките и граѓаните и едноставно стравот се уште многу распространет. Сепак, и нашите екипи, се разбира, тимови на други невладени организации работат денонечно на теренот и се обидуваат да ги охрабрат граѓанките и граѓаните, ги побараат своите права, пред се човековите права и слободи воопшто, но во овој контекст гласачките права, да ги побараат и да ги заштитат. Како своите, така и на оние своји, на нивните пријателки и пријатели со граѓани. Господине Дерала, ви благодарам што бевте дел од 10 минути. Ви очекуваме повторно во студиото со вашите нови анализи и кампања да ги информираме граѓаните и јавноста. Јас ви благодарам вам. Останете и понатаму со програмата на телевизија 21, следува најновото издание на вестите на македонски јазик.